По населените места Оризари, Горни и Долни Подлог, Мојанци и Градовци, каде што во изминативе години се одржа завршната манифестација од деновите на Кочанскиот ориз, и населеното место Прибачево годинава ќе се вброи меѓу населбите во Кочанската општина како домаќин на оваа престижна манифестација. Имено на последната средба остварена на градоначалникот Ратко Димитровски и претставниците на местната заедница на Прибачево, беше соопштена одлуката годинава тие да бидат дел од активностите на манифестацијата, за што секако се очекува голема помош да им даде местната заедница, црковниот одбор и секако носителот на активноста, општината Кочани. На завршниот дел од манифестацијата Денови на Кочанскиот ориз, како по традиција, ќе се изврши зажнејување на ориз со срп на оризова нива во атарот на Прибачевско поле, а сред село ќе се одржи и културно-уметничка програма на која ќе настапат фолклорни ансамбли од Македонија и гости од странство. Ќе биде прогласен и најдобриот земјоделец, на кој општината му доделува пригодна награда, а вредните раце на домаќинките од Прибачево се очекува да презентираат повеќе стари подзаборавени домашни специјалитети, како и домашни специјалитети подготвени од ориз. Годинешните завршни активности од деновите на Кочанскиот ориз се очекува да ги следат голем број на домашни и странски гости и делегации, кои ќе присуствуваат на оваа престижна стопанска манифестација во источниот дел на Македонија, карактеристична по оризот и оризопроизводството.